пресрет на дуелот со Хелсинки, зборуваме со младиот голман Шишковски, кој очекува да застане на голот на работнички во првиот квалификацијски дуел од Лигата на шампионите против Хелсинки. Какви се очекувањата во пресрет на овој меч? Па, го респектираме противникот, но Хелсинки голема екипа. Веќе се подготвуваме еден месец за тој надпревар. Поминавме одлични припреми во Словенија. Одигравме три пријателски средби со доста добри квалитетни екипи. Добри резултати, максимално сме спремни за надпреварот во втори. Во Скопје е најважно да не се тресе мрежата на работници. Па најважно е да не се тресе мрежата, да издвоиме и минимална победа, да отидеме во Хелсинки со минимална победа. Главен напаѓач на Хелсинки, Микаел Форсел, има искуство и од премиер лигата како член на Челзи. Како да се сопре? Па имаат две звучни имена, имаат во екипата. Генерализираме скоро секој ден, гледаме цедиња од нив, искусни играчи, се спремаме, но нив не. Фала, имам се.